Добро вечер, вести во 21 часот, 200 на денот е Македонија, Шкотска, 1:0, добра атмосфера пред и понад преварот, тие дефинитивно се покажаа како добри гости, велат имаме одлични пива и храна, за почеток дел од атмосферата со шкотските гајди и килтовите кои ќе се согласите се невообичаени во нашава средина. Добро расположение, македонските и шкотски навивачи со нетрпение го очекуваа фудбалскиот надпревар. Шкотските навивачи со фер прогнози на прашањето кој ќе победи на надпреварот, додека македонците се надеваа на победа. 1-1, yes. Even, I go even. Macedonia are a very good team, so maybe 1-1. Maybe Scotland win 1-0. Ah, push 2-1. Very hot. 1-1. 1-1. Мислам ќе победим. Македонија не се прави муавет, како може тој да победи? Со кој резултат? 2-0, кец у кец. Во голем број шкотските навивачи дојдоа да го проследат овој фудбалски надпревар. За влезниците кои ги платиле, велат дека се ефтини. Со задоволството да им биде поголемо, тие се радуваа и на македонското ефтино пиво. Very good beer. Beer is very cheap, very friendly people, women very nice. Food's very nice as well. Wonderful time. Great city, very friendly people. Подршка на нашата репрезентација со позитивни очекувања им даде и премиерот на Македонија господинот Никола Груевски. Не би предвидел, но се надевам на победа. Ние сме добра репрезентација, сепак не е само во знаењето и во техниката, многу и во психологијата, во главата. Пова е во кондиција, во спремност, пова е во психичка подготвеност. Јас се надевам дека нашите денески за едното и за другото се доволно подготвени. Сепак радоста за сите навивачи за следење на овој надпревар не беше иста. Многумина од нив, иако со карти во своите раце, останаа надвор од трибините да го следат овој надпревар. Ова е голема штета за организацијата, велат македонските и шкотските навивачи. Одиме натаму со секојдневието, две разбойништва вчера вечер во Скопје, жртви нема,